По повод 10 години од смртта на битолскиот уметник Мустафа Асим, во Завод и музеј беше отворена изложба на неговите уметнички слики. Тој сликал во различни сликарски техники, а исто така работел и како графички дизајнер и сценограф. Атрактивните ликовни остварувања на Мустафа Асим блескаат низ внатрешното поставување на тематиката и формата до возвишување на ликовното дело, се додека наследната творба, еден од елементите, не превладе. Неговите слики зборуваат повеќе за него. Изложбата на сликарскиот уметник Мустафа Асим беше отворена на 2 во саботата во 20 часот и покрај големиот број на настани во нашиот градот имаше огромна посетеност и како што кажуваат сликарските уметници од градот и другите почитувачи на ликовната уметност, кажуваат дека последните 10 години не се организирала изложба со квалитетни слики од овој вид, исто така и со посетеност. Изложбата е организирана по повод 10 годишнината од смртта на Мустафа Асим и неговото дело, значи неговите слики, дел од сликите се во Битола, дел се во Истанбул и семејството ја организираше овата изложба, неговиот брат, семејството Асим. Дали знаете од кој до кој период се создавани сликите? И по Мустафа Асим сликал од раната младост, значи од различни периоди се сликите. Има слики од периодот кога кај живеел во Битола, значи роден е во Скопје, основно и средно образование завршува во Битола, а потоа педагошки факултет завршува во Скопје, во класата на Димитар Кондовски. 93-та заминува за Истанбул, а инаку во тој период е доста активен во Скопје и во однос на слики, на графики, изработува сценографија, театарски плакати, така да неговото творештво е навистина големо, богато. Ги да знаеме дека откако нели замена за Турција, уште повеќе се зголеми неговата носталгија токму за Македонија, особено за Битола, и тоа можеме да го видиме преку неговите дела, нели? Да, во секој случај сите што заминуваат од земјата, ете, по-конкретно од Битола, чувствуваат таа носталгија, што може да се види и преку неговите слики. Неговите слики, навистина, како што кажуваат и ликовните критичари, обилуваат со топлина, со нежност, која што навистина Мустафа Асим ја имаше во своите дела, а психолошките аспекти, психоанализата, која што е како составен дел на културата, може да се види во сите негови слики. Неговата душа, буквално отворена, како книга, која што може да се чита. Делата на Асим се објективни и реалистични, во кои психоанализата завзема значајно место, но и емоциите, ставовите, размислувањата на уметникот, неговата душа. Во август беше организирана изложба на театарски плакати, а кон крајот на ноември е закажена изложба во МКЦ Скопје.